тоа беше траката Leave the Door Open, Bruno Mars, Anderson .Paak, Silsonic. Не знам, тебе ја те прашам, прво ти да ми кажеш што мислиш за оваа трака, па да продолжам. Искрено, не знам зошто доби толку многу критики кој што доби. Предпоставувам дека веќе Bruno Mars е стигна до тоа ниво за што и да направи нешто, најчесто е она. Appropriation и што и да не, но не верувам во тоа, не знам зошто, но не можам да ја мразам песна, а мене ми се свиѓа. Вака ко структура, ко песна, ко целина, многу ме подсеќа на, иако многу побавна и многу помека, ме подсеќа на Make It Better од песната на Anderson .Paak, но општо ми се свиѓа, брат. Anderson овде ми е одличен, Bruno Mars стварно извонреден со неговите вокали, и стварно е онака силки смут песна која што мислам дека ќе остане ако ова е било што за предвестник за албумот, мислам дека ќе добиеме феноменален албум од нив двајца. Добро. Ја не се сеќам баш така за песнава. Песнава мора да кажам прво дека е, нели, многу добра и гледам дека луѓе учат. Дури Курчо пиша дека и можеби и хит на годината. За мене лично, за мој вкус, песнава е многу спора, многу мека и многу она попиш, некој онака пре поп ми е за мој вкус, а можам да кажам дека е квалитетен поп, така да не, како што викаш ти, тоа е изрека со која не се слагам нечесто, ама не можам да ја мразам, не ја мразам воопшто, али дека би ја пуштал во ротација да ми биде мене лично, не, мене ме подсеќа на траката Versace on the Floor од Bruno Mars, само исто нека поспора варијанта. Не знам зашто overall звукот ме подсеќа на неа. И вака overall звукот ме подсеќа на нешто што би свирало нека на Антена 5 радио или на нека комерцијално радио за време на Божикни и новогодишни празници. Тракава, да, малце, кој има тој вајб, да. Натака ме носи. И таква трака уште една која не можам да ја мразам, али не е мој cup of tea. I feel it coming от The Weeknd и Daft Punk. Тоа е една трака која онака, колко и да сум пробувал да ја засакам под наводници, ми била пре мека и пре поп и не... Никогаш не ми легнала како што треба да ми легне, како што би сакал да ми легне на трака. Од друга страна, не е направена за мене најверојатно и гледам дека реакциите на интернет се супер, се сруши, не додја можам да видам и по коментари, бидејќи слушав две интервјуа, едно интервју кај Zane Love и едно интервју на The Breakfast Club. Сакајќи да се спремам малце за емисијава и да видам што они двајца сакаат да кажат. И гледам дека они се презадоволни од продуктот кој излегол и гледам дека луѓе во коментари исто така се презадоволни и кај нас и во целиот свет, така да верувам дека они се задоволни со тоа што излегол. Кажи ми што очекуваш од проектот? Па ја би рекол more of the same. Не верувам дека ќе е на пример нешто револуционерно или дека ќе е некој звук што го немаме слушнато досега. Мислам дека ќе е многу сличен на тој од Oxnard. Но муабетот е дека сепак овде го има Bruno Mars кој што кажа го има тој малце поголем мона pop appeal. Сепак знаеме дека Bruno Mars користи многу повеќе звуци и мелодии од она фанк и сол музика од 70-ти, Марвин Гей. Така што очекувам некој интересна фузија, нешто интересно да извади Anderson .Paak, но во поголем домен очекувам Anderson .Paak она да има покарактеристични вокали и текстови, додека од Bruno Mars искрено освен вокалните способности не очекувам нешто повеќе. Тоа би сакал да го видам и јас повеќе. Мене ова многу повеќе ме потсеќа на Bruno Mars трака отколку на Anderson .Paak. Иако не сум голем фан на Anderson .Paak како што си ти на пример, али го следам уште од кога се појави, на пример Malibu таму од 2016 кога излезе, кога бев најдлабоко во трапот, ми беше постојано во ротација како еден getaway кога сакав да сменам од таа музика. Не сум скрос у текстот целата негова дискографија, али на пример и Bruno Mars исто така го пратам уште од 2010 што дувап and Hooligans, и мене искрено како поп артист ми се допаѓа, бидејќи Bruno Mars постојано има некој баланс помеѓу она, да речеме, ultimate попе, да, али постојано влече корени од нешто што ми е мене близко. Например, се сеќавам на првиот албум имаше на трака која се вика Liquor Store Blues, на која гостува Damian Marley, и таа трака кога излезе ми беше постојано во ротација на DJ сетови како warm up, и гам ставено на микс. Така да Bruno Mars ми беше постојано така некој добар баланс на многу квалитетен поп артист.
И затоа, ја лично би сакал да слушнам еден проект каде што, да речеме дека Андерсон пак има малце по-големо влијание и ќе влече малце повеќе на ке под наводници, под уличен звук, како може така да се каже воопшто, бидејќи кога се, вајле кога споредувам Андерсон пак со Бруно Марс, не можам баш да најдам прав израз, па ја да речеме малце по-тврдо, малце по, не знам како да се изразам, пак да не биде тоа хардкор, се разбира, нема пак да биде во нивен стил. Ако има такво нешто што искрено не верувам дека има според овој прв сингл и според естетиката и според се, тогаш би ми изненадиле мене. Но ќе повторам уште еднаш од интервјуата што ги гледав и од мајндсетот во кој се, они се во супер мајндсет, се гледа дека се задоволни од своите соработки и од својата соработка и својата дружба. Така да верувам дека ако ништо друго ја прават музиката која на вистина ја сакаат и сигурно ќе има луѓе на кои ќе им се допадне. И веќе тоа ми беше мене следниот муавет дека искрено за мене не беше очекувана соработка. Не до толку за да се создаде онака некој официјално дуо за тие да креираат проект, ама среќен сум пошто се деси ова и ги гледам реакциите и од нив двајца и си уживаат стварно во тоа што го прават, така да не можам да не сум среќен за нив. Па тоа и викаат у коментари по нет као the duo we never knew we needed, онака баш кога ќе ги слушаш и кога ги видиш еден до друг како разговараат на интервју, сфаќаш дека во ствари има многу логика се ова што се случува, не е никаде целата работа. Така да супер, мислам дека на сценава и требаше нешто вакво да освежи, да нешто малце попрогресивно, нешто малце поразлично од досадните ствари. Така да тука сме да слушаме и едва чекам да чуеме. Тоа што може да го слушаме од интервјуата е дека сака да вадат песна по песна, бидејќи се смета дека сите песни од проектот се квалитетни и заслужуваат внимание и работеле напорно на нив според нивните зборови. Така да очекувам дека ќе има на неколку недели песна по песна, секоја песна со посебен ролаут, со посебно видео, посебен визуал, како и да е. Интересно е дека немаше видео за ова, али нивниот настап на Греми наградите излезе како видео и може да се каже дека настапот во живо, ако тоа беше воопшто во живо или беше претходно снимено, не знам. Звучеше можеби подобро од самата песна, го гледаше? Не, го немам, ама ќе се навратам на него, ќе го изгледам. Тоа беше добро дека си направиле како спот и сега тоа видео, не знам дали ќе го ставаат од официјалната страна на Греми наградите, али сигурно ќе биде нешто како спот, ќе се користи бидејќи е сите се облечени како што треба, играат, имаат кореографија, супер изгледа. Ќе видиме што ќе извадат. Тоа е тоа, не знам, правеше друго нешто за оваа тема? Мислам дека само останува да го добиеме албумот и да кога ќе искоче да го прокоментираме во целост. Точно, ајде се префрлиме малце на Греми наградите да ги прокоментираме кога сме више тука. Или сакаш да пуштиме малце музика па да збориме после за Греми наградите? Можеме да збориме како сакаш. Ајде, може. Со тоа што како и да е сум разочаран, уште одма ќе кажам. Зашто? Па, не знам. Прв, она, апсет ми беше дека Фреди Гипс не зеде за рап албум на годината. Шараут у нас, ама искрено верувам дека Фреди Гипс го имаше подобриот албум за 2020 година, со тоа што Алфредо за мене беше албум на годината. Као прво, номинациите беа многу чудни таму. Кога ги видов, онака, мислам дека повеќе логика има да биде Алфредо поради значењето негово во моментот. Нас е као легенда, да, многу големо име, али мислам дека Рич да во година 2020 нас да добие Греми награда. Исто како што за мене беше Рич, Бионса да добие неколку Греми награди во 2021. Делот раките, едната трака конкретно Black Parade, јас денеска достанам дека постои ствари, нема никога што преходно слушнат. Да. Тоа ми и мене дека веќе не ни слушаш за песни од Бионсе, дека не се хитови, а некако секако ги добиваат најголемите престижни награди онака. Не, воопшто не ми е јасно тоа како и зошто е така, но претпоставувам дека тоа е Бионсе. Тоа е Бионсе, ама ја, според мене со вакви ствари Греми наградите само уште повеќе губат на својата релевантност и темата што зборевме уште пред десетина епизоди кога се појавија номинациите. Мислам дека после ова издание на Греми наградите, после овие награди, на страна од лошите номинации, мислам дека уште повеќе ја утна работат. Слагам. Имаше многу пропости, брат. Има, онака, за неколку работи се радувам, за
неколку не се радувам, некои се очигледни, некои не се. Ама пак ја кажам, стварно King's Disease беше добар албум, одличен албум, но не заслужуваш албум на годината. Нас требаше да земе Греми награда пред 20 години. Не требаше да земе Греми награда во 2021, буквално требаше да земе во 99-та, кога беше и актуелен и релевант. Настрана на тоа што нас се уште е релевантен, еден од редките артисти кои што успеа да остане релевантен во ова време, но пак на крајот на денот тоа е активен од 94-та година. Така што, ама не знам, од другата страна, Кейтра нада доби се здоби со две Греми награди, што сум пресреќен за тоа. Кали доби заедно со него една, ги има многу. Уиски доби заедно со Бионсе, али тој афробит трака Burna Boy доби за интернационален глобален артист, што беше голем, што е голем успех и показател за афросцената. Имаш тоа, единствено, например, не знам, Best New Artist гледам Megan Thee Stallion и мислам дека е единствениот логичен избор од сите тие артисти, бидејќи следниот друг артист од овде ми е Doja Cat и Кейтранада не е нов артист, нов е може би за луѓето во мейнстрим културата, но ја Кейтранада ко продуцент го знам уште од 2012-2013 година, така што за мене воопшто не е нов, додека Chika, D-Smoke, Doja, се нови, но не се на нивото на Megan Thee Stallion и мислам дека таму е сосема заслужено. Колку и ја да не ја слушам Megan Thee Stallion, мислам дека сосема си заслужи да земе Best New Artist. Сложувам со тебе и тоа што неколку хип-хоп песни беа снапт во генералните номинации, значи во сите номинации, тоа е само показател дека, да речеме, 2020 не понуди нешто посебно у поглед на мега хитови, освен тие TikTok хитови као Rockstar и као Savage, така да не се лјутам ни ја за тоа што, да речеме, поп или фолк или кантри артистите ги добијат тие награди, фере, али мислам дека после ова Греми награди ќе покажа дека не се релевантни. Мене искрено, брат, не ми е јасно како песна на годината I Can't Breathe од Дернст, Емили и Хер, тоа не ми е јасно, ја песната, ја немам слушната, не ни знам која е искрено. Исто. И покрај The Box, искрено мислев барем дека The Box ќе добие, пошто стварно го заслужуваше тоа. Ама на песна... Имаше феноменален момент. Не сум сигурен дека толку е голем. Па, мислам дека имаше голем импакт, бидејќи го имаше и тој TikTok момент, го имаше тој social media момент. Некако навлезе ептен наеднаш во културата се појави и си оп, како ден-денес уште траката се слуша, уште е на сите најаки плейлисти, уште е она, само бројките растат за неа. Така што не знам, то добар момент ќе беше онака. Мислам дека и од сите траки понудени таму, мислам дека е најпозната. Единствената која што би била е на Post Malone Circles, но мене таа песна воопшто не ме беше народ во ротација година. Тоа е тоа, Fuck the Grammys. Идеме понатаму, ако има други награди ги коментираме, но ако сакате да чуете повеќе што мислиме за Греми наградите, номинациите и сличните на нив награди, ќе постираме линк на во YouTube као прозорче, сега го учиме YouTube и неговите функционалности. Таму сме од полека. Пандамониум радио на YouTube каналот, за следетене, постојано ќе ставаме видео содржина која ќе нема на друго место, и останати други работи понатаму едно по едно. Питно беше да го стартуваме тоа. Кидеме на Clubhouse, деновиве, тие што имаат iPhone, инсталирајте, имаме invite, пишете ни, може да ви даеме invite. Перо се понуди, трајче има, јас имам неколку, пишете ни слободно и ќе ви направиме welcome на таа нова платформа. Да се вратиме малце на музика, трајче, може? Ајде. Еден артист кој, спремив две песни од еден артист кој, како име го има видено неколку пати до сега, али по грешка ми налета на плейлиста на Spotify и истражив повеќе ова нерало од него. Иако бев болен и не бев баш умут за слушање музика, али тоа што слушнав многу ми се допадна, па сакам да го представам пред публиката. Дали си слушнал за Guap Dat? Guap Dat? Да, и ќе ти кажам Guap Dat од кај го знам, и мислам дека и ти, може би тоа е првата интродукција за тебе. Не знам дали се сеќаваш, ама знам дека ја имаш пуштано. Коста Рика. Тоа сега... Од Dreamville.
А Dreamville, дека ја пуштив на шестиот роден ден на Trap the Fuck Up, една одлична трака која многу ми се допаѓа. Без ништо. Како има видено таму, има видено, се појавува на неколку песни од тој албум, на Dreamville, али како име не ме привлекло никогаш да го преслушам малце повеќе. Ми се пушти по грешка траката Alpha и ми го взема вниманието. Исто така, баш периодов има нов сингл извадено, кој ќе слушнеме, значи ќе слушнеме траката Alpha и синглот How Many, заедно со Illmind. Тие две траки ми беа постојано во ротација во Анерал, инаку дешкото доаѓа од Oakland. Има една трака голема на гостување, кај Too Short, која се вика Oaklandish. Значи, звукот е West Coast, модерно, интересно. Не е ништо поврзано, да речеме, со генгста муавети или такви, него баше повеќе, не речеме, по секој дневни муавети. Видејата му се многу интересни од тоа што можев да видам. Значи, многу интересни спотови, добар звук, уникатен за него, има пеење, има рецитирање, некако ми се допаѓа и ми легна многу убаво. На моменти сака да биде као смешен, има некои глупи фори што мене лично не ми се допаѓа, дали оверал има интересни референции и тематиките за кои што збори, колку толку ми легнуваат. Инако интересно е дека има група заедно со JID, Смино и Бади, која се вика Zoink Gang, не знам дали си слушнал за тоа. Да, ама ништо немам слушнато од нив. Искрено не знам дали има official releases. Така да, во тој круг на рапери, значи Dreamville екипа, модерен под навоници boom bap или модерен хип-хоп, малце по-лирикал, али не во негативна смисла. Има извадено неколку проекти, но овие траки се one-offs, значи не се дел од ништо сега за сега, така да сега ми е на радарот и ќе следиме понатаму. Може да слушнеме Guap Dead 4000, ова е Pandemonium Radio Show број 19, направивме добар муабет, идеме со траката Alpha прво, па потоа ќе чуеме и траката How Many, и потоа почуваме со слушање на Scary Hours 2 од Drake. Уживете и пишете ни учат како ми се допаѓа.